Гласуменева студиото е политикологот и економист Ивор Ангелович. Добро утро, благодарам што дојдовте во студиото на утрински брифинг. Добро утро и благодарам за поканата. Внатрешните состојби имаат влијание врз надворешните и обратно, па така ние некако повторно сме заглавени со добрососедските односи и како да гледаме некоја реприза и внатре и надвор, билатерален спор, протести внатре за конкретниот спор, па така денеска во 15-ти на градови ќе протестира опозицијата, вчера исто така излегува на протест, пред се ќе почнеме со домашните теми. Како ова влијае на концептот за национално единство или национален консензус за надворешните прашања, ако од внатре имаме волку големи несогласувања во однос на тоа дали владата постапува правилно или не во спорот или проблемот кој сега ни се наметна со соседна Бугарија. Така, па би започнал со тоа, со фактот дека во демократија, па и во нашава, сосема е легитимно опозицијата да излезе на протести. Особено после интервјуто со премиерот Зоран Заев, за жал или за среќа, тоа добива и некаква кредибилност. Во однос на внатрешните работи, во однос на пандемијата и на сето тоа, веројатно протестите не се добра алатка да се справиме со истово, но во однос на некаков консенсус, тука стојам на иста линија со лидерот на опозицијата, кој вели дека потребна е лидерска средба. Навистина е потребна лидерска средба, иако тој консенсус е очигледен меѓу сите партии, дека нели не треба да се задира во македонскиот идентитет и сето она што го слушаме овие денови, тој консенсус треба да се формализира. Макар колку бил јасен, дали тоа ќе иде преку иницијатива на лидерска средба, па некаква декларација во собранието, тоа е една духовна храна за општеството и секако ќе даде на сила во преговорите со Бугарија. Така што сметам дека формализирање на консенсусот и тоа како добра работа, макар колку била таа очигледна или позната. Протестите секогаш биле, секогаш ќе ги има и секогаш ќе дискутираме на таа тема. Во теорија би било супер, но праксата до сегашна не покажува многу голем исход или позитивен ефект од лидерските средби. Исто така до сега, предходно и со Грција го имав мистиот проблем. До сега не сме ги слушнале лидерите на најголемите политички партии да заземат некој заеднички став. После секоја лидерска средба практично слушаме изјави за несогласување и за различни ставови за кои што не може да се најде компромис. Верувате дека лидерска средба би можела да заврши со исход консензус помеѓу лидерите на партиите? Јас не можам да го тврдам тоа. Оно што може да го издвојам е овој пат позицијата на албанскиот камп, односно на партиите нели од албанскиот камп, кои некако дискретно се однесуваат кон ова прашање, ја даваат поддршката, па дури и имплицитно во оние изјави што ги даваат нивните лидери. Мислам дека треба да се искористи овој момент. Самата влада, самиот председател на државата, вели дека очигледен е тој консензус, дека нема потреба да се расправа за нешто за што ние сите се согласуваме. Меѓутоа, самиот чин на формализирање на истиот консензус многу значи во една држава и за една дипломатија. Значи, било каков чин, било каков потек, особено ваков некој формализирање преку писмена потврда, потоа нели ќе оди во собранието, тоа ќе се изгласа, дали ќе биде или не знам, меѓутоа доколку биде, доколку осеќаме сите дека тоа може да се спроведе, тоа навистина многу ќе значи не само во спорот со Бугарија, туку општо и за едно закрепнување на ово општество и на оваа држава и нормално во оние европерспективи кои ги бркаме. Владата вчера назначи специјален представник за односите, утрина во и гостуваше во нашето студио, тоа поранешниот премиер Владо Бучковски, опозицијата исто така излезе со огромен број обвинувања и негативни коментари на сметка на овој специјален, тоа е нова назначување. Дали сметате дека специјален представник може да ги реши, поточно има поголеми шанси за да го реши овој спор, ако знаеме дека предходно според договорот кој го подпишавме за добрососедство, веќе постои историска комисија и средби на други нивоа, дали ова како инструмент на владата би можело да донесе позитивни резултати?
како формална позиција, специјален представник и не е така лоша идеја. Тајмингот е сосема нешто друго. Јас генерално не коментирам личности, само се надевам дека, како што самиот господин Бучковски вели дека ќе биде додадена вредност на целава ситуација, се надевам дека тоа така ќе испадне. Мене малце ме плаши оној момент дека мандатот му е на една година. Дали тоа значи дека ние сепак минимум една година ќе имаме потреба од таков представник и дека сето ова нема да се реши? Тоа е во голема опасност го доведува спорот, бидејќи овој спор, ако добие, ако стане еден комплексен наратив налик оној на спорот со Грција, тогаш на вистина тоа е најнеповолната ситуација во која може да се најде нашата држава и нашето општество. Тоа ќе биде позиција Бугарија, ќе биде нова точка на поделба, нови гарнитури ќе дојдат да предводат оваа влада во иднина, и доколку се тоа се разложи и остане нели низ годините кои следат, навистина не ни се пишува добро, ако може така да се изразам. Така да се надевам, ето дека и тој специјален представник, дали тоа бил господинот Бучковски или утре било кој, ќе придонесе нешто. Овој спор мора да се реши што побрзо. Цената не смее да биде било каква форма на сервилност или понизност, тоа се разбираме. Меѓутоа, треба да се искористи овој момент. Јас дури би кажал дека тоа што поставуваме специјален представник е една работа. Меѓутоа, не треба целиот дипломатски арсенал да се насочува кон Бугарија. Напротив, сега е моментот кога се дефинира преговарачката рамка во Брисел. Таму треба да се посветиме, да се издействува што подобра рамка, бидејќи од таа рамка ќе зависи се понатаму што ќе се случува. Ние досега имавме само некои нон-пејпери, само некои шпекулации како ќе изгледа таа рамка, меѓутоа немаме ништо конкретно и ништо официјално. Сега се крши копијата околу тоа и сметам дека треба да се подпомогне во тој дел, да се насочи дипломатијата токму таму. На Бугарија, поточно нивното вето е директна пречка за да се насочиме на пристапните преговори, на преговарачката рамка, како што сите се надевавме. Како ако не го решиме, овој спор би се посветиле на преговарачката рамка, ако знаеме дека е ова главната кочница? Токму така. Јас читав една анализа од еден ваш колега новинар, кој нема да му го спомнам името, исклучително го почитувам, каде што вели дека технички е невозможно да ја оттргнеме имплементацијата на договорот за добро соседство со Бугарија од преговарачката рамка. Мора да бидеме прецизни. Не се согласувам со него, бидејќи во сите нон-пејпери што сега ги гледаме во јавноста, точно наведен е тој договор и неговата имплементација, но некако услов. Тоа е референца како подточка за некој услов во дипломатијата. Секоја точка и запрека има зашто е таму и како е ставена. Ветото е многу интересно, бидејќи јас не се сеќавам некогаш некоја членка на Европската Унија да постави вето кое не е, кое е аполитичко, односно се однесува на историски препреки. Така што, меѓутоа, па и не постои механизам со кој останатите членки на Унијата може да се справат или да се спротистават на тоа вето. Не постои јасна дефиниција што тоа значи поставување на вето. Јас само ќе кажам, се надевам ќе ме разберете дека постојат и формални и неформални механизми под кои Бугарија може да падне, условно кажано, од страна на европската дипломатија и ова вето да се крене. Овој период има притисоци од сите страни. Мислам дека ќе се изнајде решение, мислам дека патоказот е на некој начин производ на европската дипломатија, не е ниту наш, ниту на Бугарија, како год изгледал тој патоказ. Се прави се за да се дојде до решение и да овој проблем не прерасне, како што реков, наликоно и на спорот на со Грција. Ги споменавте неформалните начини на Европската Унија да изврши било каков притисок. Е ви специјалниот представник, новоназначен, утринава посочи дека очекува до крајот на неговиот мандат, максимум за една година, да се реши овој проблем со Бугарија, но да се вратиме на неформалните механизми и притисоци. Бугарија де факто не ограничи во овој момент. Очекувавме, а не ја добивме рамката. Како, кои се оние неформални механизми кои ќе ги искористи Европската Унија и зошто не ги искористи до сега, зошто не го предвиде практично се во ова, целата оваа ситуација, па и, еве, ќе кажам, навреме да реагира за да го спречи и разочарувањето кон Европската Унија, со оглед на фактот дека сите ние овде го доживеавме тоа како своевидно разочарување, па и од страна на Европската Унија.
Тоа е коректно прашање. Кога велам неформални притисоци, не мислам дека се неконвенционални, да се разбереме во рамките на Европската Унија. Значи, она релација, симбиозата која добива секоја членка со Европската Унија, има повеќе точки, повеќе парадигми, повеќе сфери под кои трпи некакво влијание. Значи, таа соработка која секоја членка, па и Бугарија има со Европската Унија, има повеќе позиции. Значи, тука имате одредени буџети, одредени фондови кои ги добива, одредени бенефиции кои ги добива Бугарија. Самата Европска Унија може да постави една форма на вето кон членките, како што нели сега Бугарија е на некој начин ставена во на лошо друштво на Полска и Унгарија, нели како на некој начин разгалено дете на Европската Унија. Постојат механизми, тоа е прашање кој бара поширок елаборат на кој може да се изнаоѓаат точки, меѓутоа идејата на самата Европска Унија дека секоја членка е иста и има исто значење и како затоа и потешкотиите нели излегуваат на површина. Едноставно тешко се справува Европската Унија и Брисел со тоа како Бугарија се однесува кон Македонија, без разлика што ги осудува и така натаму. Јас се надевам дека ќе изнајдат решение пред се Европската Унија, бидејќи ние не сме толку силен фактор кој би не пуштиле сами и би се справиле со овој спор. Дури и тоа, нели, денес, вчера гледам некои информации дека овој спор може би ќе отиде во рамките на НАТО, наместо во Европската Унија, за полесен притисок да се изврши врз Бугарија. Меѓутоа, на крајот на денот, сепак дипломатијата е таа која ги решава сите спорови во денешница. Така, во НАТО веќе членуваме, но тоа не е случај со Европската Унија. Во моментов Бугарија токму членството во Европската Унија ни го блокира, но кога го споменавте НАТО, излезе една анализа на грчкиот весник Катимерини и грчки аналитичари кои изјавија дека овој спор со Бугарија би можел да ја наруши рамнотежата или да ги поремети односите, поточно да го доведе во ризик југоисточното крило на НАТО. Точна ли е оваа констатација? Па јас ја читав таа анализа на Катемарини, таму нема концизен аргумент што тоа би значало и која би била улогата на НАТО доколку НАТО на некој начин формално влезе во решавање на овој спор. До сега имаше некои изјави од представници на НАТО дека ова е политички спор со историски заплет кој би требало како таков да се решава во рамките на Европската Унија. А дали безбедноста ќе биде нарушена или не, искрено не верувам дека дотаму ќе дотера овој спор. Меѓутоа, притисокот од НАТО е и тоа како добре дојден, бидејќи во една долгорочна смисла, како што вие напоменавте, издигнувањето на тој евроскептицизам е поопасен од било што, бидејќи ние може да доведеме оваа држава и ова општество во ситуација, не само во општество, тука имате Србија, Црна Гора, утре може би Косово, Албанија, каде што евроскептицизмот може да биде едноставно луѓето да дигнат раце самите од себе, да кажат не сакаме Европска Унија, дајте некоја алтернатива, па макар да бидеме по повластен пат да влеземе во таа Европска Унија. Значи, тука го гледам јас проблемот и затоа е оваа заложба на европската дипломатија, што побрзо да се реши, луѓе, ногите, патокази, меморандуми, правите што ќе правите, само да го решиме ова, да не дојде до такво нешто. Значи, не се работи тука дека Европската Унија многу ќе загуби ако Македонија не влезе, меѓутоа во еден поширок контекст на регионот, НАТО би требало да биде загрижен. Но и да не го забравиме Брекзитот, кој исто така влијаеше на јавното мислење на европско тло за тоа дали треба или не треба да се биде член во Европската Унија. Ако преспанскиот договор малку ги охрабри нашите соседи, им даде надеж дека е тоа, дека решавањето на билатералните спорови може би отвара еден нов пат за државите од Балканот да пристапат кон европското семејство, овој спор не враќа практично назад на балканското секој дневие, па така има голем дел од коментарите се насочени кон тоа дека наместо Европа да не европеизира нас, ние ја балканизираме Европа. Ке се согласите ли со оваа констатација? Па да, ајде, да, би кажал дека делумно е точна таа констатација. Овој спор во сршта има и тоа какви разлики во однос на оној спор со Грција. Значи, тука се работи не само на ревизија на историјата, таа тенденција постоеше и во овој другиот спор, меѓутоа
а тука постои директно негирање на постоењето на се она што е македонско, на македонската историја, народ, нели, така натаму. И, и таа негација води кон асимилација, нели, во полза на Бугарија. Таквото нешто не припаѓа на 21. век, како што и самата Европска унија, нели, писмено се изрази. Меѓутоа, да, не смее да дозволи Европската унија една балканизација на цела Европа, изгора на се, главен актор на сето тоа, да биде една членка како што е Бугарија. Така да ќе видиме како ќе се постави во оваа блиска иднина Европската унија. Пред се тука алудирам на Германија, која сметам дека го предводи и де факто и де јуре овој процес. Опасноста доаѓа и од тоа дали нели Португалија на почетокот на следната година го презема председателството со Унијата. Таа е земја која и нема некој голем интерес од проширувањето на Европската Унија. Тука се изборите кои ги очекуваме во март во Бугарија. Јас сум еден од тие кои се уште смета дека политиката не е екзактна наука, дека секоја промена на време и на политика значи нешто во политиката. Се менуваат ставови, тоа не е ништо страшно. Јас очекувам дека по тие избори може би нешто ќе се смени во наша полза. Ајде малци по-позитивно да гледаме или на сето ово. Во тој контекст, тогаш еден мандат, една година мандат на специјалниот представник би била сосема доволна ако очекуваме промена на власта во Бугарија, и ако според вашето оптимистичко сценарио новата влада ги промени ставовите на досегашната, како што впрочем тоа и беше случај во Грција, додека Мицотакис и неговата партија беа гласни опоненти на преспанскиот договор. Сега откако дојдоа на власт, гледаме дека можеме да забележиме дека се однесуваат пријателски, практично беа едни меѓу првите кои реагираа на Бугарија. Тоа е, за жал, болната вистина во политиката. Значи, било која опозиција во овој случај, во нашиот случај, да дојде утре на власт, јас сум сигурен дека ќе го спроведа и ќе го испочитува и договорот со Грција, и договорот со Бугарија. И дека се ќе направи да овие евроинтеграции на крајот успеат, меѓутоа успеат на нивна, нели, заслуга. И нема ништо страшно во тоа. Меѓутоа, сега, кога е ваква ситуацијата, сметам дека е потребен тој консензус, без разлика кој ќе го издействува ова со Бугарија, потребно е да има едно заедништво меѓу нас и, како што кажав на почетокот, може би е добро сето тоа да се формализира со еден консензус или барем да се обидеме, па доколку го нема, да сме живи и здрави. Специјалниот представник вели дека ќе се работи на барање адекватна формулација за да се заврши овој процес и овој проблем. Која би била таа адекватна формулација без да навлезе во нашите идентитетски и јазични прашања, бидејќи токму, нели, народот вели ѓаволот лежи во деталите, па така дали оваа формулација во зависност од тоа каква е би можела да влие за тоа дали ќе го задржиме или не јазикот, каква треба да биде оваа формулација за да бидат двете страни задоволени. Која е таа вин-вин ситуација? Токму така, јас од оваа ситуација можам само да погодувам што би била таа формулација или синтагма. Во овој период се зборува за некоја заедничка историја, за некоја споделена историја. Јас не сум историчар и не можам тука конкретно да ја изнајдам таа формулација. Меѓутоа, во однос на политиката како научна мисла, јас во една моја колумна имам дадено став дека концептот на овој shared history, кој во конкретен превод се уште овде дискутираме кое што е, е интересен во политиката за решавање на споровите. Во смисла на тоа дека, например, еден Че Гевара, кој не е од Куба, го слават и кубанците. Истото може да значи, не знам, и за Симон Боливар и така натаму. Значи, како концепт да се во конфликт резолуцијата на меѓународните односи, тоа е сосема легитимен. Дали тој треба да се аплицира во нашиот случај, не можам да кажам, не можам со сигурност. Дали не мислат на ваква формулација, може би мислат на некој патоказ, како што нели кажуваат, кој ќе се дефинира. Но не гледам јас како некој патоказ во форма на меморандум или протокол ќе го реши оваа негација, односно обид за ревизија на историјата од страна на Бугарија. Да, тој може да ја подпомогне имплементацијата на договорот. Меѓутоа, да ги реши овие или горчливи позиции на Бугарија, не верувам. Овие два концепти, споделена историја, ваква историја, таква историја, мора, сепак, ќе мора да биде со консултација на јавноста пред се и на историските експерти. Ке избегнеме ли погрешно толкување
Еве, ќе се навратам повторно на преспанскиот договор. Првите денови од објавувањето, тоа беше една, па еве, ќе наречам јавна хистерија во однос на тоа што пишува во тој преспански договор, да се вратиме на формулациите. Очекувате дека е можно стабилизирање, нормализирање на јавните, на обштествените ставови. А ова го прашувам бидејќи бугарската страна во моментов се повикува на говор на омраза од Македонија, додека пак ние го толкуваме говор на омраза сето она што го изјавуваат бугарските политичари. Колкава е шансата се вова да се стиши, да го доведеме на некое поразумно обштествено ниво и секако да го исврлиме говорот на омраза, меѓу другото и негирањето на тоа што сме. За постоењето на различни интерпретации на се она што ќе подпишат две страни, и во ситуацијата со Грција, и во оваа ситуација што и да биде, на двете страни, на двете политики, им одговара да тоа не биде концизно и да биде стварна интерпретација. Згора на се, јас не сум сигурен дека овие две држави, Македонија и Бугарија, имаат капацитет да подпишат договор кој ќе биде конкретен, концизен и ќе има далеко сежни последици во позитивна смисла и за идните генерации. Може би не им одговара на двете страни да дојдат до такво нешто. Оно што сакам да кажам е дека и македонската страна, и бугарската страна треба да си подадеме рака, меѓутоа на еден друг начин. Значи, може би ова ќе звучи банално. За тоа треба време. Вие во еден учебник за пето оделение, наместо да се расправаме дали Гоце Делчев бил македонец или бугарин и пишуваме пет страни за тоа, може би две од тие пет страни треба да ги посветиме на индиската цивилизација, на кинеските цивилизацијски вредности, па некоја генерација после нас, со една друга, нели, педигре и портфолио на се оно што го учеле, да воспостават една другачија комуникација, некако што е ова. Затоа мислам дека на крајот на денот, па и не мора овие историски комисии да се договорат, нека трае ова и 200 и 300 години, значи историските прашања не се денес за утре, а и не мора никогаш да дојдеме до решение. Значи, сепак тоа не значи ка политиката, политичките интеграции и ова што го велите вие, омразата и сето тоа, треба да се доведе во една точка како што сме денес. Нема потреба од омраза, тоа е точно. Меѓутоа, таа омраза е двосмерна улица. Омраз имат и од бугарската страна према македонската. Зар тој обид за ревизија, обид за асимилација, зар тоа не е омраз? Значи, секој од нас има заслуга за таа омраза и за тоа до каде сме дојдени денес. Да, тоа е како некој магиепсен круг кој што кога ќе почне не може да застане. Уште едно прашање за заокружување на разговорот. Зошто Бугарија по подпишувањето на нашиот договор за добрососедство, таму беа дефинирани исто така со нејасна формулација и преземени одредени обврски, зошто Бугарија на ваков начин реши да не блокира нас како свој сосед? На почетокот анализиравме дека е тоа може би поради добивање внатрепартиски поени, т.е. внатредржавни поени на партиите кои се обидуваат да ја задржат власта. Подоцна излегоа теорија анализи дека има руско влијание. Каков е вашиот став? Зошто Бугарија на ваков начин, веќе не се зборуваме само за остра реторика или за говор на омраза, туку за директно вето и за директна блокада на Македонија? Јас може би имам помалку единствен став во поглед на ова прашање. Тоа се што го кажавте може да има некои точни елементи. Јас сметам дека оваа влада на Бугарија е и во тоа каков конфликт со Европската Унија по сосема други прашања кои немаат никаква врска со Македонија. Значи, Бугарија во моментов има, не во моментов, туку години наназад проблем со корупција, меѓутоа особено оваа влада. Тешко се справува, особено на афера за перење пари или во Шпанија и поврзаноста со оваа влада. Има тука многу моменти кои бугарската внатрешна политика не успеа да се справи нормално по нотите на Европската Унија. Беа и протестите, недоразбирањето со председателот. Значи, Бугарија сепак зазема еден пат, како што тоа во сега непосредно го прави и полската влада, одамна го прави унгарската влада и тоа не и се допаѓа одамна на Европската Унија. И мислам дека позицијата кон Македонија е конкретно злоупотреба, односно искористување на целата таа проблематика, како да се спротиставиме сега на Европската Унија,
ова е тој механизам во случајот Македонија. Не го кажам ова дека ексклузивно го прави тоа Бугарија, демек, или само ради тоа, меѓутоа меѓу другите компоненти Бугарија има сериозен спор со Европската унија и сметам дека прашањето за Македонија е на некој начин злоупотребено да и се реваншираат на Европската унија. И кој е воспитниот механизам за немирните деца? Тоа ќе треба малку да почекаме. Јор Ангелович, благодарам што утринава одвоивте време да дојдете во студиото на утрински брифинг. Благодарам за поканата.